питање во моментот се уште збори лидерот на опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ. Тој почна дека Македонија е завиена со црнила и дека сите пари на народот се злоупотребени од страна на сегашната владеачка структура. Исто кажа дека освен само што политички, економски и национално се разнебитува македонскиот народ. Во моментот се уште говори лидерот, каде што кажува пораки дека треба новата власт да се промени, дека треба да се разгледа се што направила, како тој што рече направиле голем криминал. Да погледнеме дел од обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, што го снимавме на почетокот на неговото обраќање. Долго размислував како да го почнам денешниот одговор. Сакам да ви се заблагодарам на вас, најхрабрите, кои што се одваживте и оваја среда, но и инната среда, и секоја наредна среда, и четврток, и петок, и понеделник, и вторник, да ни се придружите овде, пред платото на владата на Република Македонија, низ улиците, низ булеварите и плоштарите, во штабовите на ВМРО-ДПМНЕ ширум Македонија, да се мобилизираме и да им го нанесеме најголемиот пораз во историјата на следните председателски избори. Но и да ги поздравам оние кои што се дома денеска, кои што од оправдани причини не се денеска овде со нас, но знам дека срцето нивно е овде со нас, токму пред владата на Република Македонија, и ни даваат подршка, но затоа што се притиснати, прогонети од самобендисаните функционери именувани од овие луѓе внатре, им се закануваат. Мими, дали Мицковски зборуваше и околу уставните измени, најавили можеби некаква стратегија на опозицијската партија? За сега она што го представува Мицковски овде во неговиот говор е критиките спрема власта и дека уставните измени се насила присилени и донесени и дека тие не се сложуваат со сето тоа тања. Во моментот се уште трае неговиот говор, со повеќе информации за неговото обраќање ќе имаме и во наредните вести.